Минатата недела имаше масовни протести во Солун, Грција, на кои често се споменуваше и името Македонија. Што беше целта на протестот, Илена? Не знам, не разбирам грчки. Но нашата Елисалфета најде идеален соговорник да праша. Станува збор за Маноли Суфлакис, еден од организаторите на протестот, член на Друштвото за македонско-грчко пријателство, Охи Богородица Евзони. Така е, студија. Господине Маноли Суфлакис, имаше протести во Солун. Дали беа против Македонија или беа против... Όχι, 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 ρε κυρία Σαλβέτα, не шири дезинформација. Протестот во Тесалоники е многу лиго скопјанос, шопинг, лиго скопјанос во Тесалоники. За тоа протест. Лиго. Значи, сакате да кажете дека ние македонците сме лигави? Όχι, ρε, лиго, не разбира грцки, лиго είναι малку. Малку скопјанос шопинг во Тесалоники и газда магазине, Космос, Икеа, бутике, страјк за поише туристо апо Скопје дојде со Тесалоники со шопинг. Грци многу сака скопјанос. Скопјанос, добро шопинг, добро туристико, πολύ ωραία είναι. А зашто не викате скопјани тогаш кога многу не сакате? Скопје, Скопје. Апо Битола сака, Монастирчи сака Скопје. Скопје. Тој у Скопје? Ние сме се у Скопје? Сме. Скопје. Што пише тука? Што пише? СК? Скопје? А овде има налепница МК. Има налепница МК? Нема налепница МК. Нова налепница тури, авто. Тоа е. Скопје. Океј, значи вака, имаше протести во Солун не против Македонија, туку заради повеќе туристи, што значи дека еден ваков заклучок ќе донесеме сега, дека кога ќе заврши ова споров со името, дека повеќе нема да не малтретирате со барања и уцени. Не. Не или не? Не. Океј, не на грчки значи да. Не. Студио? Не. Фала, Елисалфета. Не сум сигурен дека разбравме нешто од ова интервју.